Вечерва во 19:40. Нурбану! Знаеш ли која беше најстрашната работа? Која беше причината да ги расипам односите со моите пријатели, а, Насух? Тоа што не доби верност како што очекував. Ви го донесов ова. Таа тетрадка... Е тетрадката на мојот покоен татко. На кого главата сега ќе му летне? Капетанот на Муринјата, Хизир Хайретин Паша. Починал денеска. Ексклузивно на Канал 5. Величествениот.